Проектот Guerrilla Gardening, Go Green, be a part of Guerrilla Gardening team или биди зелен, биди дел од герила градинарскиот тим, е проект кој што е финансиран од ЕНВ мрежата, поддржан од градоначалникот на општина Струмица и во соработка, значи, со територијална противпожарна единица на Струмица, Одделение за животна средина и Комуналец Струмица и директорот и учениците од Средно општинско училиште Димитар Влахов. Значи, проектот започна уште од мај месец, и во текот на тој временски период, од мај до сега, имавме преку осум креативни работилници кои што беа за реупотреба на отпад, значи пластика, дрво, хартија, и целта на овие работилници беше да покажеме дека и отпадот може да биде, значи, користен и не е ѓубре, може да се искористи во најразлични намени. Конкретно во нашиот проект отпадот го искористивме, значи, во креирање на прекрасни садови за цвеќиња или саксии, кои што ги поставуваме денес и на уште, значи, во наредниот период четири такви герила акции кои што ќе ги спроведуваме. И навистина покажавме дека ако сме малце креативни, малку повеќе, имаме ентузијазам и желба за промена, нормално, може да направиме убави нешта. Со што и тоа е пораката, значи, на нашиот проект и на герила градинарството. Самиот свет и градовите се многу сиви, значи, потребно ни е да има повеќе зеленило. Ја упатуваме таа порака и до граѓаните да се вклучуваат во такви акции. Значи, за герила градинарство потребно е да се има само желба, волја, слободно време, колку толку помалку можеме да најдеме, и неколку растенија кои што можеме да ги посадиме во било кој дел од нашата околина. Значи, да ја даруваме на природата со љубов и нормално таа ќе ни врати на нам со љубов. Тоа е и пораката што Еколошко друштво Планетум ја упатува денес. Денеска тука сме во противпожарната единица, заедно со пожарникарите од општина Струмица, нели, уредуваме делот што е пред пожарната и дворот, посадивме цвеќиња и саксии, и тоа е, позитивно е тоа што луѓето, значи, што работат во такви институции кои што се во близина на јавни површини, имаат, значи, желба и иницијатива да се вклучат во акции, да се вклучат и после тоа, што многу е битно за таквите акции, да ги одржуваат таквите средини, значи да не згасне тоа. Цвеќињата се посадени и некои дрвца, но треба, нели, да ги негуваме и да се грижиме со нив, како што кажав, да дадеме на природата љубов и на градот повеќе зеленило. Кој би сакал да се приклучи во таква акција, било кој граѓанин, ако не знае од каде да почне, Еколошко друштво Планетум секогаш стои и поддржува такви акции, заеднички можеме да реализираме. Вака, денеска територијалната професионална противпожарна единица од Струмица е вклучена во акцијата Green Gardening, во соработка со Еколошкото друштво Планетум. Инаку ова не е прва акција во која што учествуваат пожарникарите од противпожарната единица, туку и низа години наназад има учествувано, значи, во вакви еколошки акции. Ја поздравувам акцијата и заедно, значи, со здружени сили со Еколошкото друштво Планетум и пожарникарите од единицата ќе се обидеме да дадеме малку поубав изглед на самиот круг на противпожарната единица и околниот простор околу неа. Ја поздравувам идејата, а воедно апелирам и до граѓаните да се вклучат, значи, во поддршка на ваквите акции, да вршиме засадување, обновување и облагодарување на тие зелени површини, а не да уништуваме шумски фондови и слични работи. Ја користам исто така приликата, значи, од поглед на противпожарството, вакви акции да продолжат и во иднина, не само во урбаните средини, за подигање на свеста на луѓето за засадување на зелените површини, туку и за засадување на шумите, да ги чуваме шумите, а не да ги уништуваме и палиме.